Добре дојде во магична сцена за Наталија Теодосиева. Можам да кажам дека со Наталија прв суми оној кој што дала интервју воопшто, затоа што прв пат глумеше во Македонскиот народен театар во Дракула на режија на Срđan Јаничиевиќ и нејзината прва улога ја овековечивме со едно интервју и ти благодарам тогаш што беше преубава и преубава си и до ден денеска и ти благодарам за сите улоги што ги имаш направено и на театарот и на филмот. Здраво и добро дојде Наталија. Здраво, добро те најдов и многу ми е мило што пак се среќаваме и има зашто да си збориме. Така. Како се сеќаш на тоа прво интервју? Па никогаш нема да го заборавам затоа што ми беше прво интервју и се сеќавам дека после представа дојде ти, не повека бевме јас, Ана и Јана Стојановски сестрите и за моје прво интервју јас можам да кажам дека бев прилично опуштена затоа што ни давевте некој поклон и јас коментирав нешто за поклоните, ама на само ќе ти го кажам и се сеќавам затоа што ми е прво и одлично си поминав и го почувствував баш она кога си актер и кога има заинтересираност за тебе, односно кога некој те следи, те прашува и се интересира за твојата работа. Ана и Јана што те вика, не се кира и не е страшно. Ана и Јана ми рекоа дека сум изгледала предобро и преопуштено за прво интервју. Да, иако имав 16 години, тогаш да. Тоа ти беше првата професионална улога, да речем. Да, тоа ми беше мојата прва професионална улога во театар. Имав 16 или 17, сега не знам точно колку години имав. Бев во средно музичко, односно балетско и така дознав за аудицијата во МНТ, отидов сосема случајно и Срđan ме зема и тоа беше едно супер искуство за мене која траеше долго, ама сепак ме научи на многу работи и ми ја всади желбата и идејата за тоа да станам актерка. И после тоа се запиша нормално? Да, после тоа се запишав на академија. Која беше класа? Кај Милчин, Владимир Милчин, се запишав 2009, за дипломирав 2013. С кој ти беа колеги? Александар Михајловски, Хонда, Денис Абдула, Емилија Мицевска, Бојан Лазаров, Ирена Илиевска, сега треба сите, Жарко Спасовски од Велешки театар, Александар Велјановски од сега во Комедија театар. Има уште многу, мислам, не има, да. Се слушате што правите после факултетот? Последен пат се видовме пред можеби 2 месеци дел од нашата класа, пошто пола ни се иселени, пола се овде, пола се во други градови, нормално работат, некои имаат фамилија. Се видовме во кафана, се разбира, пеевме многу, се забавувавме, цела ноќ останавме заедно и нормално евоциравме спомени цело време од академија, затоа што имавме стварно многу убави 4 години заедно. Многу бевме сложни, многу се сакавме, бевме секој свој индивидуалец, меѓутоа успевавме некако и да се склопиме како класа. Бевме сложни и се боревме заедно со проблемите кои не нагрнуваа и многу се забавувавме пред се. Кој беше оној организатор на забавите? Па, сите бевме помалку. Секој кој што имаше слободен стан, тој период се идеше кај него. Така да сите помалце, да. Убави се, тие денови се најубави од животот. Се разбира. Никош нема да ги заборавам. За време на студирањето почна да се редат улоги? Да. И дори студирав, имав прилика да работам, меѓутоа кога веќе завршував или кога бев при крај на студирањето, веќе почнаа големите представи и големите улоги. Се разбира, една од тие први представи, професионални големи, откако веќе бев глумица со диплома, беше представата Сината птица во режија на Златко Славенски овде во Македонскиот народен театар, заедно со Дарија ги игравме главните улоги Тилтил и Митиле. Ке заборев, значи било одамна. И тоа беше едно супер огромно искуство за мене, затоа што имав прилика да играм главна улога со Дарија Ризова, која инаку многу ја почитувам, ја сакам како актерка. Колку зрела изгледаше тогаш да знаеш на сцена? Јас? Сериозно? А во мене горев. Паѓав во несвет. Нема веза, супер. Ама имав добар режисер, имав добар партнер, така да во такви услови секој си сигурен. Се снимавме и тогаш? Да, се снимавме некаде во ходникот. Се сеќавам, ама на брзина беше тоа. Да. И после тоа, после завршување? Следувам многу работи. Имав прилика да работам во Германија и во Австрија. Тоа е исто една етапа од мојот живот која ме обележа доста и ме научи на
на европски театар, на современ, на модерен театар, да глумам и да работам на тук јазик. Тоа беше многу голема школа за мене. Работев во Грац и во Хамбург и направив представите Impossible Vastness и Fictional State. Како тоа се случи, Наталија? Кристијан Винклер, режисерот, дојде во Скопје и направи кастинг за еден негов перформанс, првиот перформанс кој го работев со него, се викаше Fictional State. Се појавив на кастинг, ме избра и отидовме заедно во Грац и таму ја спремавме представата. Јас, Бован Кулевски, од Прилеп актер и Ивица Димитриевиќ. Го направивме, малку имавме проби и овде, потоа отидовме во Грац, таму ни беше премиерата, изигравме неколку пати во Грац, потоа се вративме во Скопје и игравме, имавме некоја турнеја која сега не памтам точно во кои градови. Знам дека бевме во Берлин, во Хамбург, во Берн, веројатно уште некој град кој сега го заборавам. И тоа беше перформанс кој зборуваше всушност за овде, за во Македонија, за ситуацијата во Македонија, за некоја утопија за која ние сите сонуваме или сме сонувале или ќе сонуваме. И имаше еден и режисерот беше инспириран од еден настан за кој јас не памтам, не го знам затоа што тие години јас сум била во Кочани. 2001 кога беше конфликтот овде, некаде во некои села, дали Арачиново или некое друго село, се организирале забави, нелегално забави. Организаторите на забавите биле баш македонци, турци, албанци, во име на тоа да прекосат и на конфликтот кој што се случува или како што они тогаш мислеле наметнатиот конфликт кој се случувал овде и организирале ноќни журки, нормално илегално и луѓе знаеле за тоа и како знак на протест оделе на тие журки. Тој го дознал тоа, затоа што шетал низ тие села и го слушнал тој муабет, така да тој перформанс беше базиран на тој настан. Меѓутоа имплементиравме и други тогашни актуелни проблеми или случувања кои беа во Македонија, како Скопје 2014 и некои слични работи. На кој јазик зборувавте? Јас таму зборував на англиски и на македонски. Веројатно и нешто малку на германски, затоа што учам германски, па сакав да имам некој дел на германски. Ама генерално беше на англиски. Купно бевте само нашите актери? Да, тројца, да. Настапувавме конкретно во клубови и тоа беше супер искуство затоа што публиката мислеше дека ние сме тројца диџеи и така и настапувавме како диџеи, меѓутоа инцидентно го земавме микрофонот, зборувавме, правевме сцени, импровизации, етиди и така натаму. Беше супер искуство. Колку време траеше тоа? Као време трајање на перформансот, па мислам дека до 1 сат, така нешто зависи, кога како. Пошто имав многу интеракција со публика, имав као мал стендап и се спушта во публика и ако некој што беше добро, знаеше да трае, ако некогаш немав добар фидбек од публика, завршував брзо и се враќав назад, да. Кој знае колку момци тогаш лудувале по тебе? Се викале, леле, ова девојче, од каде ли е толку убаво? Супер, ако лудувале по мене, меѓутоа ја бев толку внесена во перформансот и толку многу имав трема затоа што се игра на не перцепирав ништо, само сакав да заврши после тоа да пијам пиво. Искрено. Тоа дека не гледаш ништо, сум сведок јас, затоа што последниот филм што го снимаше тука пред мојата зграда до Дом на градежници, требаше да поминуваш улица и не знам, баш останав да гледам колку пати ќе поминуваш улицата, колку пати ќе се повторува сцената. Требаше да купам нешто во просветно дело и ајде, те гледам, одам, поминувам покрај тебе и сега вака до тебе поминувам, ти ништо, нити ме гледаш, нити некого гледаш. Се враќам, повторно сакам вака да ти направам натке, ало, до кај си? Тука сум. Не, сум била прилично фокусирана, веројатно, да. И зошто се повторуваат сцените толку многу на некои филмови? Не е на некои филмови, веројатно е на секое снимање така. Затоа што овде играат улога повеќе фактори. Некогаш плюс ти ме виде надвор, значи снимавме екстериер. Значи не секој зависи од нас, од нашата екипа, зависи од луѓето, од статистите, од случајните менувачи, колите кои ги стопираме и така натаму. Меѓутоа повеќе тејкови се прават затоа што некогаш јас нема да го направам тоа кој што треба. Ќе сгрешам, можеби ќе закаснам, можеби порано ќе влезам во кадар, некогаш камерата или објективот ќе има некој проблем, некогаш статистот ќе сгреши, некогаш, значи има повеќе фактори, затоа се враќа. И секој се враќа повеќе за да го најдеш најдобриот кадар.
Што ти се случува во глава тогаш? Баш те посватра, викам, шо прави сега, шо мисли? Почетокот, кога уште не бев искусна пред камера, секое враќање го доживував лично. И мислев дека е до мене проблемот, си викам, како катастрофа сум, всушност зашто враќаме по 5, 6, 7, 8 пати. После со тек на време со искуство сваќаш дека не е само до тебе. Најмалце е до тебе. Секојаш има и други работи одоколу. Не сакаш да се вработиш во театрите или? На почетокот кога дипломирав, сакав, меѓутоа почнав да работам доста. Еве како што ти кажав, бев во Австрија, во Германија работев, подоцна сработив 3 проекти Сунковски кои исто така не покани на аудиција. Искуството Сунко е незаменливо, тоа е една плюс школа после дипломирање, така да нема. Таму бевте млади актери сите. Да, сите бевме млади актери, мислам дека јас бев највозрасна. Јас бев дипломирана, другите уште студираа. И тогаш имав прилика да се вработам, сакав овде да се вработам во овој театар. Бев и на аудиција во Драмски, меѓутоа се случи да не влезам поради секакви причини. И тука малце ми се скрши сонот, но сватив дека многу работам и дека е окей. И тогаш сватив дека е подобро неколку години да ги поминам како фриленс, односно да собирам искуство од повеќе различни места, од повеќе различни ансамбли, патувања, филмови, реклами, независни проекти, проекти во институции и така натаму. И не сгрешив воопшто што тоа си го зададов како цел. Затоа што многу спремна се чувствувам сега, затоа што имам работено во Драмски театар, во Македонскиот народен театар, во Прилепски театар, во Комедија театар, на независната сцена сум доста активна и буквално сега кај да влезам, јас се чувствувам како многу природно, многу нормално. Знаеш, го немам она бреме на кои се овие, сега морам да внимавам како се однесувам со нив, дали ќе ме прифатат, дали не. Затоа што искуството на фриленс ми ја дала таа некоја сила, таа опуштеност и искуство едноставно. Да работиш, да имаш скил, да работиш со многу различни луѓе, во различни околности. И, сега, например, кога глумиш во Драмски театар, пример, доби награда, честито за наградата на Војден Чернодрински. Не сакаш да си дел од театарот, да речеш, ај сега да си останам во Драмски да си глумам. Ми поменувале такви мисли, но секогаш кога ќе отидам во друг театар, ми билка, тука да пробам. Тука да си почнам јас во комедија. Да. Последно работев во комедија и супер си поминав стварно. Со Атана, Стино и со Тони и режисерката Ирена Астериоска имавме баш многу симпатичен опушт. Ти со Атана, Стино и Тони не можеш да си поминеш поинако отколку да уживаш во процесот. Прв пат работам, така да сега ги и стварно е така. Грдиот беше представата, ве гледав пред некое време, навистина бевте грдо убави. Она што текстот е многу убав и многу е поучен текстот и така им посакувам на многу кои што не гледате да одите во театар комедија да ја гледате таа представа, Наталија да видите обавезно, таа е најдобра од женските во представата. Од женските сум најдобар стварно. Да, супер представата зборува за ако јас зборувам за представата, е повеќе слојна. Значението, суштината на текстот е повеќе слоен. Значи, можеме да го гледаме од повеќе страни. Меѓутоа, тоа што мене најмногу ме купи и ми се допадна во самиот текст е зборувањето за конзумеризмот, односно или капитализмот во кој денес живееме и како големите компании ни наметнуваат еден како би кажала, еден терк на живење. Како ни ги продаваат тие продукти и работи со кои мислиме дека ние не би можеле да обстанеме или дека мораме да се однесуваме или да изгледаме така за да успееме или за да екзистираме воопшто на овој свет. И идејата на Ирена беше супер да го некако да го преточи тој текст во комедија, што супер излезе на крај и во тоа успеа, затоа што ако мене ме прашувате, за мене е една горка комедија представата. Затоа што има комични моменти кои што се сами по себе комични или абсурдни, затоа што е така како што е. Грдиот мора да стане убав за да го продаде сопствениот штекер. И тоа е некако само по себе смешно, затоа што е абсурдно. А после се редат многу убави, па не знаеш колку полесно може на било ако има повеќе убави да му се даде некоја помала сума за да го рекламира тој штекер. Да, така и на крај сите
сите личат еден на друг, како и денес во светот. Кога ги погледнеме сите, не знам, јавни или шоу-биз девојки или не знам како джет-сетерки, познати, навистина почнуваат да личат една на друга. Имаат исти усни, исти очи. Да. Да. До задниците почна исти да им станува. Се им станува исто. Исто се облакаат, човече. Да. Въпричте, имам анонимна дојава. Каква? Амонимна. Вапер, дека све клавале во јадењава некој машраф, со што све и навлеквеле луѓе во дидет кај вас пак. Не сме го клавале. И цело време гости да ти пак барат, а не им текнува да си ги чистат кундрите. Опа, значи признавате. Све. Кај е робата? Што е ова, бри? Брилијант. Твојот прв избор. Брилијант. Во мало практично пакување за дневна употреба. Во сите подобро снабдени аптеки и маркети и во вашиот джеп. Сода бикарбона од витаминка. Секогаш при рака. Ти на кого личиш? Јас на кого личам? Као по генетика или вака, кој што на кој сакам да личам? А на кој сакаш да личиш? Па не знам, искрено кога бев тинеџер имав така некои прототипи или идеали, но со текот на годините почна тоа да се филтрира и сватив дека сакам да личам на себе. Најмногу на себе. А иначе личам и на мајка ми и на татко ми. Мешана сум скроз. По некоја генетика. Кажи ми како ја доживеа наградата во Прилеп. Кажи ми за представата како воопшто дојде да си дел од драмски театар и како беше тоа интересно менување на Сања Арсовска, затоа што пред неколку дена од патувањето во Прилеп ти ја замена и незината улога. Така, со мојот маш е едно исто интересно патешествие. И така почна и самиот процес на представата. Јас требаше да бидам дел во таа представа, од таа представа, меѓутоа работев со Мирјана Медоевиќ, една позната словенечка режисерка, и нашиот процес малку се одолговлечи и Нела мораше да почне со мојот маж, па зема друг, во процес и ми рече као ја морам да почнам, не можам да те чекам нормално. И во пола од процесот ми се јави да ми каже дека една од глумиците не може поради други причини да учествува веќе во представата и дека ете, што е мое си дошло на ред. И буквално влегов па непол месец пред премиера. Супер се снајдов. Чекај, а улогите ги доби тие што и требаше да ги добиеш на почеток? Не знам, не прашав, не сакав ни да прашам. Сакав само да влезам и да го направам тоа што се бара од мене за непол месец. И мислам наследив улоги. И супер, мислам, предобра представа, премногу уживав, премногу се отворивме, представата зборува и за лични работи, мислам не наши лични работи, само него трауми, доживувања, искуства на секој еден од нас што постои на ова поднебие. И затоа мислам дека публиката и многу ја сака представата, затоа што се пронаоѓа речиси во секој дел од представата. Представата е во исто време и многу комична и многу тажна, како и животот, не? И се случи пандемијата. Имавме прилика само 3 или 4 пати да изиграме. И се случи пандемијата. Тоа затворени, полузатворени. Да се случи пандемијата и добивме понуда да играме на Чернодрински. Многу бевме сите возбудени дека ќе ја враќаме представата. Имавме проби и на крај се случи Сања да не може да дојде во Прилеп и работата беше или ќе си иде во Прилеп или некој мора да ги изигра незините делови, односно незиниот расказ. И се разбира дека ете, ја пак како замена влегов.
Чекай, Наталија, кога ја спремате представата и кога играте, ти ги знаеш и улогите на другите? Од Сања ги знаеш и улогите без да знаеш дека ќе ја замениш? Да, го знам, меѓутоа сите ние всушност знаеме секој што прави и јас се онака можам да се обложам дека и другите би ја знаеле исто улогата на Сања колку што ја би ја знаела, затоа што представата е таква каква што е, ние сме нонстоп на сцена, ние не искачаме од сцена дори се игра представата и ние кога ги немаме нашите сцени сме всушност публика на самата представа. И затоа е неизбежно да го барем малку од малку да ја знаеш таа улога. И така отидовме во Прилеп. Има актери кои што викаат јас ги знам сите улоги, можам да глумам што сакам. Да. А има актери кои викаат не, јас можам само мојата, не ги знам други. И јас исто имам способност да памтам текст многу и многу често ми се случува да несвесно да суфлирам на колега, затоа што памтам по ритам, по звук и одма ќе сватам дека нешто фали и не ни знам чива репликата, него само ќе ја кажам и тој што е негова ќе си ја најде. Да. Ќе си ја повтори. Значи како полусуфлер и ми работиш. Да, понекогаш. Ама престанав да го правам тоа затоа што тоа понекогаш и пречи на колегите. Мене не би ми пречело некој да ми го прави тоа, ама некои колеги им пречи. Океј. За Прилеп да се вратам. И отидовме во Прилеп, имав многу голем притисок затоа што имав ден, 2, 3 да ја спремам улогата на Сања. И мислам имав и мои улоги таму, се случи Прилеп, све помина во најдобар ред и стварно се изненадив многу кога ми кажа дека ја добив наградата за најдобра главна женска улога. Меѓутоа во наградата се пишува за неколкуте улоги. И стварно ми беше као Значи сакаш да кажеш 5 награди доби. да може и 5 да се дадат. 5 награди да ми беше. Да. За главна женска улога. Те улоги што ги играм во мојот маж. И Рајте мојот маж секако. да, ја играме на 20. Наталија и незините 4 алтер его се одлични. Таму ќе ги запознаете. Ако сакате да знаете за мене ствари, дојдете да ја гледате мојот маж. Многу добро ќе ме запознаете. И така, не знам, многу големо изненадување беше наградата за мене. Од друга страна, сум горда и се радувам на тоа што се случи, затоа што, ете така, знам дека многу работам, знам дека сум многу посветена, премногу сакам театарот и најголем приоритет ми е и е супер кога ќе добиеш признание, особено од голем фестивал и од таа жири комисија која беше таа вечер таму. И ајде нека се направи нов театар за да можеш ти да си првата женска што ќе глуми во тој театар новиот. Зошто не едеш кај да одиш? Драмски ти е убаво, маната ти е убаво, комедија ти е убаво. Не знам во театар за деца и младинци дали ти е убаво. Не сум била никогаш, се надевам дека ќе ме викнете. Дека ќе идам и таму. Може ќе си направам сама театар. Може Да. Па многу си активна вон театарски да речам на тие сцени да речам кои што не се во овие да. Јас сум една од основачките на театарското здружение Пресврт кое воедно се бори и се занимава со тоа независните, односно невработените актери да имаат простор и платформа каде да работат. Па добро, таму има и вработени актери. Да, за тоа го направивме во дневна доза мазохизам, затоа што сакавме невработените, односно младите актери да ги споиме со искусни актери за да имаат прилика да учат и да имаат однос спрема тоа, едноставно да не седат дома и да патат или да се чувствуваат отфрлени, едноставно да имаат работа. И плюс улогите захтеваа возрастни актери. Наталија, како те одбираат режисерите на филм? Видовме за овие режисери како те одбираат во театар, како е со филмот? Во филмот, па знаете како ми се чини, не ми се чини, него е така. Работата на филм е некако многу поконкретна, односно кастинзите за филм се многу поконкретни. Зошто го кажувам тоа? Затоа што 95% од филмовите во кои сум играла и кои се случуваат кај нас, улогите се добиваат преку кастинг. И тоа е чиста работа. Ти се бориш за твојата улога и работиш дома и правиш се за да ја добиеш таа улога. Меѓутоа некогаш ако улогата не ти одговара, затоа што филм е малку по, како да кажам, по истенчена, некако како мора да е поконкретен ликот, односно ти како природа и како енергија да одговараш повеќе за тој лик затоа што све е во крупни кадри, се е минимално и се е на детали. И
додека во театар е полесно да земеш да играш улога која не си баш ти по енергија или по природа, затоа што е поотворена сцена, голема, и гестикулациите може да бидат големи и така натаму. Кога ќе кажам поконкретна за накастинзите на филм, го мислам тоа затоа што таму не функционира така као функционира да јас ја знам Наталија не може да изиграва улога, но секогаш даваат шанса и на луѓе, на други девојки или на други момци, глумци, актери, актерки, сеедно. И таму е почиста, не знам како да кажам, почисто е. Значи влагаш и тоа е процес. Имаш прв круг, втор круг, трет круг, четврти круг. Може да трае тоа многу долго. И ти се занимаваш со тој лик, го истражуваш, го бараш, иако имаш многу малце информации за тој лик. И креативноста е многу поголема. Тоа е сценарио кој што не постоело до сега, додека многу често во театар играме пиеси кои се веќе напишани, сме ги прочитале додека сме биле на академија, можеби и по втор пат ги играме. Ова е се ново. И ова е еден свет кој го градиш и ти заедно со режисерот. И додека си на кастинг, ти имаш прилика веќе да го градиш тој лик. И доколку на режисерот веројатно му се допадне како ти го водиш ликот и си ја добиваш улогата. Затоа веројатно и поретко се случува затоа што е како да кажам, покомплициран развојот на тој лик. Како ти беше во Венеција на фестивалот со Врба? Во Рим, мислам. Во Рим? Да. Да, тоа беше така, моје прво учество на голем светски филмски фестивал. Бевме сите многу возбудени, бевме така почестени што сме таму. Организаторите и менаџерите и целиот тим од фестивалот беа премногу наклонети кон нас, имаше многу добра публика, многу овации добивме, многу добри коментари. Едноставно се чувствувавме како да не знаат и како да чекале да отидеме таму. Кога излеговте, кога видоа дека сте поразлични од оние глумици кои што ги гледаат тие секојдневно? Да. Супер беше, да. Колку се спремавте? Како се спремавте? За таму? Се спремавме доста, ми се чини, можеби еден така месец дена пред да отидеме во Рим. Се договаравме од прилика да бидеме слично облечени, не потполно исто, меѓутоа да носиме црно, за да не штрчиме и така натаму, затоа што сепак во Рим ни кажаа дека има некој дрес код кој мора да биде испочитуван. Да. Али се спремавме исто така и за пресконференциите, затоа што имаше многу добра пресконференција, голема пресконференција пред премиерата, тој ден пред премиерата. Имаше новинари, речиси од цел свет кои беа многу заинтересирани за филмот и кои поставија многу интересни прашања во врска со филмот. И тој престраеше можеби саат време и баш онака имаше за што да се збори, имаше што да се каже. Имаа што да прашаат. Вистински прашања, да. Вие бевте спремни, одговаравте како од пушка, така? Па што спремни, што во моментот, затоа што тоа е сепак нели наш филм, наши се улогите, ние најдобро си ги знаеме. Кажи ми, Наталија, сега што правиш? Кој нов филм ќе го гледаме? Која нова представа ќе ја гледаме со тебе? Грдиот е новата представа која сработив, што ја спомнавме во комедија пред непол месец. За сега снимање на филм чекам, треба да снимам некој краток филм во декември и можно е да се случи некој краток филм во Белград во ноември, но тоа е се уште во преговори. И го чекаме Мими. Филмот кај што си ме видел дека поминувам улица, го чекаме Мими да излезе. Тоа е исто една, ми се чини една Ми до година ќе излезе, така? 2010? Веројатно, да. Па е да уште 2 месеци има од оваа година, така да си го чекаме Мими. Вака, мислиш дека добро ќе помине Мими? Да. И за крај кажи ми, не си мирна што се однесува до овие театарскиот живот, односно филмскиот живот. Цело време луташ, одиш негде и сегде те има. Приватниот живот, љубовниот живот? Таму мирна си или не? Па да, па знаете како, веројатно целата енергија ја пренасочувам во работата, додека тоа што го имам дома си го чувам за себе и ми е еден вид на, не знам, на дома. Така да, сум со дечко ми кој идеме веќе многу години, као 6-7 години можеби, и тоа е све прекрасно и тоа е така. Дечка супер девојка имаш. Знае. Знае, добар е. И он е супер. Да, и така тоа е еден стол кој ми го држи балансот помеѓу тоа и тоа.
Се снимавме пред харфистката во Македонскиот народен театар. Штета и се скина жиците, но добро, тука се птиците кои што асоцираат слободен наш на движењата. Убав ни беше вака позадина, убав декор. Не ни требаше нешто посебно, пошто имаме толкова девојка покрај мене, но ти благодарам, Наталија, што ни беше дел од Магична сцена. Ти посакувам многу убави работи да се случат 2022 да е уште подобра од 2021. Она што се случува тебе за неколку години, на многу твои колешки за цел живот им се случува, па затоа само ти посакувам оди напред, напред и напред, па ќе видиме каде е крајот, кој ќе види височината што ќе ја достигнеш. Ти благодарам многу за поканата, секогаш ми е чест да си разговарам со тебе, пошто секогаш во некое опуштено издание и фала за големите зборови и се надевам дека дека трудот ќе се исплати и дека ќе имам работа за уште многу години, пошто е тоа што сакам да го правам, тоа е мојата најголема љубов. Ајде се снимаме 2022, каде. Фала и многу, се гледаме. Чао. Чао.